Денеска продолжуваме со презентација на Белата книга на Зоран Заев и неговите неколку илјада проекти со кои ги убедува граѓаните дека направил многу за нив. Улицата Ката Поцкова во Белата книга има најголем број проекти по метар квадратен и треба да се предложи за да влези во книгата на Гинис. Таму има направено: асфалтирање џеп на улица Ката Поцкова, бетонирање џеп на улица Ката Поцкова, асфалтирање на втор слој на улица Ката Поцкова, паралелно со Католичка црква, асфалтирање на втор слој на улица Ката Поцкова. Потоа направено е тротоар на улица Ката Поцкова, а потоа има направено дури и тротоар на улица Ката Поцкова. Сметаме дека заборавиле да вметнат дека тековно ја одржуваат улицата Ката Поцкова, а заборавиле да внесат и дека е повремено украсена со кучиња скитници. Белата книга, почитувани сограѓани, ја има на интернет и секој може да се увери во постигнатите резултати на Зоран Заев за Струмица. Ви благодарам.